По избори подготовки, подршка од сите пратеници за законот и во април наредната година попис. Ваквиот план за спроведување на операцијата за пребројување на населението по она во далечната 2002, според вице-премиерот Бујар Османи, треба да се одржи во април 2021 година, но само доколку идната власт и опозиција постигнат заеднички консензус, причина заради која пропадна претходниот обид за организирање на попис. Не се постигна и вкупниот политички консензус во собрание, за да го усвоиме законот. Јас мислам дека ова што го донесовме на влада е добро решение, кое што треба да се спроведе, меѓутоа би било добро сите да бидат вклучени во пописот. И да се најде политичка волја за брзо носење на законот за попис, потребно е прво да спласне корона пандемијата, предупредува директорот на Државниот завод за статистика. Состојбата со пандемијата ќе олабави до тога, дека нема да имаме некои нови бранови кои ќе ќе комплицираат работата, меѓутоа тоа се работи кои што не можеме да ги предвидиме и ќе се справуваме со тоа како ќе се случуваат работите. Или април или октомври, друга опција за попис нема, категоричен е Симовски. На државата и не достигаат податоци, а дали наредната година Македонија ќе се преброи, зависи од политичарите. Секогаш е добро да имате согласност од политичките субјекти, за да не дојде до ситуација да некој заради политички причини, заради било какви други причини, го спорува овој попис. Во 2012 година имаше обид за попис, а ВМРО ДПМН и ДУИ се откажа, па СЈ отвори предмет со кој беа опфатени експремиерот Никола Груевски и лидерот на интегративците Али Ахмети, истрага која од тогаш стои во место.